459 градежни лиценци се одземени во делот на урбанистичко планирање и градење, потврди денеска министерот за транспорт и врски Александар Николовски. Од кои што на 73 правни лица за А изведувачи на градба, 228 Б изведувачи на градба, 9 А надзор на градба, 32 Б надзор на градба, 32 А проектирање, 78 Б проектирање, 7 Б ревизија на проектна документација, 3 А ревизија на проектна документација, две правни лица за управително одржување на објекти, две правни лица управителна градба и 13 правни лица за изработување на детални урбанистички планови. Во наредниот период во оваа сфера престојат законски измени. Исто така би сакал да најавам дека ќе пристапиме кон законски измени со кои што овие контроли ќе станат обврзни на секои 6 месеци, а не како досега на доброволна основа, и за следните веќе после законските измени контроли, жалбата нема да го одлага извршувањето, односно суспензијата на лиценците ќе оди веднаш. Што овие контроли значат и на што се однесуваат? Овие контроли се прават во однос на лиценците кои што се издадени, пред се во делот на потребен број на вработени, во дел на квалитет на изведување и во дел на навремено извршување. Постојат соодветни надзори кои што ги контролираат градбите. Не сакам да се створи погрешно мислење, нити паника. За секоја компанија посебно ќе се постапува и како ќе има информации ќе биде известена јавноста.